Прилеп останува горд чувар на традицијата со голем број на обичаи кои што ги практикува за Бадник. И ова утро, пеејќи ја традиционалната песна Коледница Варварица, коледарчињата од Прилеп затропаа на вратите од куќите, а од домаќините беа дарувани со костења, ореви, овошје, но и по некое париче. Првин се собираме, сите деца се собираме, после одиме по куќи, трапаме, викаме, пееме, тие луѓето ни даваат костенчина, оревчина, мандарини, јаболка. И потоа на собраните работи што им правите? Ги јадеме. Не си ги собирате па да ги делите заедно? Па, понекогаш. И што ќе си купиш со паричките? Сок. Сок. А мандарини јадиш и ореви? Јадам. Што сакаш најмногу од овошјата? Мандарини. Во Прилеп оваа традиција се практикува како во ниту еден друг град во Македонија. Од 7 до 77 и млади и стари учествуваат во празнувањето на овие божикни денови. Деца мали се радуваа, дури да ни потпорасна, ќе ида уште и колку можеме ќе го одржуваме овај обичај и ова традиција. Од секогаш ја имало така, тука? Па да, јас откако сум овдека 24 години, оваа традиција секоја година, има навика и мажите прво да тропна, после коледарски оган, на сабајле да тропна, па да даеме по некое костенче и по некое оревче, за да може да го задржа обичај. После дедовците нивни продолжија, внуците се родија и исто, еве, веќе 24 години го одржуваме овој обичај овдека. И постарите си правиме една маса и тука се собират и дечината, жени, мажи, па топлиме ракија, па мезе, салата, музика си пуштаме и така. Прилепските домаќинки пак од Здружението Преродба традиционално ја подготвија посната бадникова трпеза и раскажаа за големиот број на обичаи поврзани со овој ден. Масата се остава, се сватат само тањирчината, а со јадењето се покрива со фолија. Тоа се верува дека Господ идел нојче и ако ја најди празна масата, ќе бил гладен и дома ќе биле луѓето гладни. Да биди полна, да биди цела година масата полна за јадење. Бадник секој треба да си биди дома. Вела, ако подиш негде, ќе му останеш бадник да му бидеш цела година. Затоа секој дома да си биди, фамилиарно секој дома да си биди. Ја пренесуваме на младите и ги замолувам сите млади да ја видат нашата традиција, како изгледа, и тие да си почнат и тие истото да си го повторат. Во Прилеп пак нема празник или седенка каде што не е вклучена и македонската песна. Јадна грло заболе.